Епа, другари, здраво од мене и добредојавте назад на мојот YouTube канал, добредојавте во мојот нов влог. Ретко ви се снимам кога сум на работа, меѓутоа сега имам баш онака убава причина. И минатата година, ако не се лажам, во овој временски период ви влогував, подлучив и годинава да се ја земам камерава со мене и да ги забележам сите они убави нешта кои ќе се случуваат во текот на вечерта и во текот на утрешниот ден. Станува збор за прославата по повод ослободување на градот Куманово, односно празникот 11 ноември, кој ми следи на Инстаграм, верувам дека е во тек со програмата, меѓутоа верувам дека постојат и луѓе кои не ме следат на Инстаграм. Туку стрикно на Јутуб, еве да ви информирам дека денеска е 9 ноември и се случува првиот од предвидените два мега концерти. Вечер ќе настапат децава од проектот Дајте музика, ќе настапи Тајзи, ќе настапи Сарајо, моментално е на кај 5 и 6 минути. Во тек се генералните проби. Така што јас сум на работа, цел ден сум на работа. Како и да е, да не ве гњавам со овие мои статични најави. Ви константно некој ми звони на телефон, буквално 5 минути мир неам. Меѓутоа се успеав да ви се јавам, да го стартувам влогот, па ќе ја вадам камерата у секој оној момент кога ќе имам можност за тоа и кога ќе се случува нешто интересно. Вечер ќе дојдат многу мои пријатели меѓу другото, како од Куманово, така и од Скопје. Верувам дека ќе биде полно и верувам дека концертите ќе поминат во најдобар ред. Тоа е мојата единствена желба затоа што имам сериозен придонес во изборот на изведувачи кои настапуваат и денес и утре. Утре именно настапуваат Next Time Lozano и Барди Алкета. Така што и утре ќе ви влогувам и ова веројатно ќе биде еден онака влог со случувања сумирани од два дена. Така што добре дојдовте назад и еве се враќам ја лека полека со овие влогчиња. Уживајте, ако се уште не сте претплатени на мојот YouTube канал, направете го тоа веднаш и сега ние се гледаме за многу брзо. Вака инаку изгледате бекстејдж. Овде имаме една маса, овде најверојатно ќе седат Дајте музика, овде Тајзи екипа, ова е банер општина Куманово, овде ќе сместиме Сара со нејзината екипа, овде имаат закачалки за се што им треба, вака изгледа целава сала, овде имаме уште еден бекстејдж за луѓе кои евентуално ќе влезат у салава, да има кај да седнат, овде имаме огледало, еве сум ја. Преуморен сум, а истовремено сум и превозбуден затоа што го сакам овој период од годината кога се случуваат вака гломозни музички настани. Еве инаку со да ја видите програмата, иако веќе ви ја кажав. И тоа е тоа. И да биа да работам. Имам многу обврски до пред да почне самиот настан. Моментално е 5 и 9 минути. Тајзи моментално се мести. Едва. Тоа е тоа. Ја облеков кошула од озгора капут и не сте свесни колку само ми е жешко овде, затоа што пуштено е све буквално да грее, затоа што е као бекстејдж и треба да им е топло, на сите да им е удобно, да си поминат супер, Кумано да го паметат по-убаво, да не настинат овде, да не обвинуваат нас. Шала на страна, ќе се спуштам се долу, префарлив се што требаше да префарлам во однос на тоа што ќе се прикажува на видео бим. Одо, јако Кумано! Има нов лаптоп, ја дојде се. Дека пробавам, све ви јасно. Иде газ. Иде Томска за Сара. Бруи, бруи, шаршија. Бруи, да сам другачија. Судбина, видра, шпина. Тоа значи дека кога Сара не оди на проба, ја идам место Сара. Да ме ангажира. А Панчо ме снима. Ја сум него снимател од сега надалје. Ето. Леле. Сара кога не иде, Сара оди. Сара кога не иде, Марио тонски проби прај. Пакао. Пакао, нема да претежаме вруката. Мартинијан Кириловски, бекстејдж спремен. Уште 2 сати до почнување на настан, сат и пол. Колешка Сања спремна. Дојди да те омачија. Силјан текојаѓе хир. Ги чекаме децава Дајте музика да дојдат. Меѓутоа тек е 7. А надвор се собраа деца за сликање, така што не знам како ќе се одбраниме, па што обезбедување уште не е стигнат, тоа дојдоа двајца. Ама добро. Еве често да видите како изгледа сат време пред почетокот на настан. Еве Магнум, ако ви треба добро обезбедување, слободно ангажирајте ги. Кај се врче? Чекај се врче. Што има?
Строго поѓупци праќа. Како се гаси овој брат? Па знам дека кажа за инадо. Кажа за над 20, па се знам што ќе кажеш 8. Тај се спремали се за нас. Слаб сам на веќе. Може ке тренира малце, чекај дека за влога, он па после ја ке фато да завлече. Ке заберам. Еве тај се га веќе влече. Келнер има дамо под сама и ми кажуја, вика, дај викам нешто брзо да изедам, вика и ќе ти кажу, вика, зелен Србиша да весна, вика, тако и кога тебе брзо да изедам. Вика, под сама не деја, вика, ова кој народ? Ја вика, тече вода од мене, доваѓа, вика, Србика и Србика. А шта може најбрзо да поедемо? Па најбрзо може да поедат Q-Tech. Вика, вика, смести, куде нема, вика, па најбрзо што може да поедемо? Најбрзо, вика, Q-Tech може да поедемо. Ајде ми стигна и дајте музика. Како сте? Олесни. Прва тук Куманово? Да. Не. И како се... за настав. Не? Сме Blue Space. И како се осеќате? Па возбудено. Возбудено? Да, да. Добро, драго ми е што сте овде. Многу се радувам. Ствари што успев да ве донесем у Куманово. И се надам дека убоки се поминат. Да, ви посакувам среќа на настап. Како виде снимањево, видов почнало тоа новото. Па тоа. Да. Супер. Добро ви е? Да. Иде се, па дајте музика. Уште не четвртак, иде од декември. Од декември. Добро, еве да го најавиме. Од декември пак дајте музика. Така. Истава екипа. Не, сега се прује. Да? Ајде, да не откриваме. Еве цаци ќе ја снимаме да не откриваме. Да не откриваме. Ќе биде изненадување. Така, добро. Добро. Пак на Евровизија, да, не? Секогаш. На голема? Може, може. Поединочно, заедно. Време да ја покажа. Си заедно. Еј. Are you ready, guys? Спремни као пушка. Хајде да видиме каква е ситуацијава на двор. Еве да видите како изгледа оваа перспектива. Супер. Има луѓе, останаа луѓе, тоа е добро. Ајде, еве сега се спуши. Не стигна и Джипери, не стигна и Сара. Знамо, знам, да, дружили смо се више пута. Не стигна и Панчо. Јесе ли узбуджен, да? Па јесе, много волимо да насамо у Македонија, волимо када су људи присутни, када су срдачни и иако је хладно, 9 степени. Мислим да ћемо да загрејемо атмосферу. Ако Сара не загреје, нема Ајде, со среќа! Почнувам да работам по софт
Brokerska kompanija, denes na intervju bev tako na gaz. Navikli smo mi na sve. Zato Mario je tuga da vi snima jutro. Kad srce se razbije. Lepa natašna pesna za lele, lele, ao, tuzi. Нов ден, нова авантура, само да ви се, да ви се пријавам. Вчера не го завршив денот, мислам не ви снимав, го завршив чим станав денес жив и здрав. Едва и некако. Заглавивме вчера до касно овде, така што ни немав енергија да, да ви се снимам, меѓутоа се потрудив да ви ги доловам сите оние нешта кои заслужуваат да бидат доловени со камера. Така што се надевам дека ви се допадна вчерашниот ден. Моментално е нешто повеќе од 6 попладне. Нека 8 почнуваме. Има некоја промена во концептот за вечер, прв настапува Лозано, па по него настапуваат Барди Алкета, а на крај Next Time. Генерално јас сум мртов, немам енергија, ама воопште. Се надам дека ќе се дигнам онаку тек на вечер. Преуморен сум, ми се спие, ми треба масажа, спа. Али добро, пијам кафе, испив Red Bull, тоа не ми помогна следно кафе. Па ќе видиме Белким, ќе Белким ја како ќе ги звадо ти. Ќе преживееме и денес, тоа сакав да кажам. Ве поздравувам и ќе ви се јавам за брзо, односно во момент кога ќе почне се дешава нешто конкретно. Немаме тонер, па мора вака бледи листови да редиме. Мартинијан, аген, бледо, аген. Око мене се е бледо. Рез, резано. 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 Не стигна гостеве, еве ги Next Time, еве го Лозано. Да завршат пробиве и ќе видиме што ќе се дешава. Моментално е како се вика, 6:32. Касниме едно добри 20 минути, уште се местиме на сценава. Сега стигна диджејот на Барди, така што него го местиме. Додуше площадов е скоро па полн. Добро е. Добро е. Мислам дека не сме спремни. Што вие? Гладни ли сте? Попија, тој ќе се спремате. Така се спремате вие, тајната на Next Time. Дали се спремен ти барем за окумано? Ја себе, ја дам и јард. Дали си ти спремен? Како најголемен менеджер на страна. Да, на крај стари ја ке видам сите ки ги возам. Спреме, спреме као пушка. Еве се собира народ, топ има гужва сега за сега како за 8. Поздрав до сите кумановчани, кумановчанки. Еве го и томскиот. Шо преш томски, ај влогај малце. Да. И Штрумфо и сега сме у Обштина Кумано. Драгао со главен и одговорен, Марио ете го таму отиде, ми го даје мене апаратот, ја да си снимам овдека. Еве го мојот менеджер, тур менеджер, Мартин. Кој е ове, ти си? Ја. Кој сум ја да... Кај сум сега на настап, брат? Сега си на настап на и... Куманово. У Обштина Куманово, буде Максим. Да, да. И ту е главен Батко Ѓоргија. Све убаво што е видеа, све е... Ти си главен. Спија и сакал да е негово. Така беше, мислам, доле го прочитав има... Ти си наставник, на кој? Да, да. На Батко Ѓоргија, Томски Ѓоргија. Не ми се убачува в влог, кај чал. Ајде. И сега идеме да видиме Владко надвор настапуе. А, еве го главниот менеджер. Чекај да ве запознам со главниот менеджер. Менеджеру, дојди. Да им кажеш какви... Чекај, дојди во. Ми избега менеджерот. Да го прашаме какви планови има за мене у иднина. Кажи ми какви планови за у иднина има за мене, кај да имам настав? За у Австралија турнеја ќе имам? Не, мислам дека ти припегаш
на Fashion TV. А, чекай, а за концертото Јане Сандански на 17 декември, таму, со кој ќе бевам заедно? Таму ќе наставиш како специален гостин, значи со... Со песната? Со песната ја излези Ѓурги. Да. Не, со моја песна ќе. И што ова ме фокусира во око? Ама ти видиш Ѓурги, бе, брат. Да, а... Толку е, ја мислам да го вратим. За тие пари толку? Да, за тие пари толку, по голема дневница која ќе ми дај поеќе ќе снимам. Штрумфо е длак 6, сабскрајпај у пизду матрчо. Welcome back. Are you ready? More than ready. Forever. I love you, Kumanu. Кај е се спомурна мајден, хајден се подумам. Perfect, 10-10. Perfect, yeah. Like always. Pleasure, I'll get that impression. Kumanova, I love you. It was so nice. Thank you for inviting me. Thank you, guys.